Пандемијата на ковид-19 удри по буџетот на општините. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари соопшти дека во март гостиварската локална самоуправа бележи намалување на приходите за 71 на сто во однос на истиот месец минатата година. Тоа ќе влијае и врз реализацијата на инвестициите. Периодов ќе се работи само на помали и итни зафати. Ова не е само проблем со општина Гостивар, ја мислам дека истите проблеми ги имаат сите општини. Знаете, луѓето сега не инвестираат и не ги плаќаат сите обврски што ги има во државата и затоа се појавуваат овие проблеми. Искрено кажано, во овој период не планираме поголеми проекти и ова нормално ќе има последици врз проектите што ги планиравме. Во овој период ќе инвестираме само за ситни работи кои што се неопходни, а понатаму ќе видиме како ќе биде. Таравари смета дека централната власт треба да излезе во пресрет на општините со финансиска поддршка преку заеми со ниска камата. Се надевам дека во идниот период ќе споделат нешто од кредитите што ги земаат од меѓународните институции, не да ни ги дадат како пари кои што не треба да ги враќаме, туку пари кои што ќе ги враќаме, меѓутоа да бидат кредити со што помала камата. Се надевам тоа да го направат не за општина Гостивар, за сите општини во Република Македонија, бидејќи колку што дознавам и сме во комуникација со сите градоначалници, истите проблеми скоро сите ги имаат. Инаку, буџетот на општина Гостивар за 2020 година е проектиран на околу 18,5 милиони евра. Од нив над 3 милиони евра се предвидени за капитални инвестиции. Какви измени во општинската каса ќе предизвика корона кризата, останува да се види.